Ви благодарам на интересот, за да можеме на еден вак нов идентитет на нашиот пазар да му дадеме едно друго видување. Што претставуваат? Франшизните системи се всушност концепти на работа на бизнис, што функционираат на интернационални пазари. Што значи дека веќе тие бизниси во други земји, на други територии, на други локации го покажале својот квалитет на работење. Е сега, кога се отвора нов пазар, прв пат доаѓаат на пазарот во Македонија, значи дека Македонија е интересен сегмент за нивниот развој и дека сме интересни како пазар и како нови потрошувачи. Потрошувачите имаат можност да се запознаат со нови производи, со нови услуги, што се веќе реномирани на странските пазари. Тоа значи дека веќе добиваат еден нов квалитет, веќе потврден квалитет и можат да имаат поголем избор за своите производи, своите услуги, зависи тоа што им треба во нивното пазарување. Македонските потрошувачи веќе имаат искуство со вакви странски брендови, бидејќи веќе имаме доволен број на такви објекти, молови, продавници во нашава држава, бидејќи франшизите во сушност во Македонија постојат веќе 30-тина години. Значи, првите франшизни системи во Македонија почнаа да функционираат од 1995 година, кога се појавија на македонскиот пазар од банкарскиот сектор, па потоа влегоа со ланците на брза храна, потоа влегоа едукација и сѐ уште, во ден денешен, кога имаме некаде отприлика околу 140 франшизни системи странски што функционираат во Македонија, веќе најголемиот дел од тие франшизни системи се во малопродажбата или така наречениот ритейл. И нашиве потрошувачи веќе се запознаени, знаат дел од тие брендови, што они нудат. Поготово што денешната технологија овозможува потрошувачите да бидат многу информирани. А и нашава отвореност како држава, отворени граници, имавме можности, сѐ уште имаме можности, нели, да излеземе надвор од државата, да видиме што се случува во светот. Веќе сме во тек на сите модни збиднувања, на информациите околу технологијата и воедно сме, јас така барем мислам, дека сме во културата на живеењето. За секоја економија, секој влез на било каков бизнис, значи дека имаме некаква подлога, дека сме интересни за странски инвестиции, сме интересни како пазар и секако претставува нов квалитетен начин на понуда. Значи, со самите брендови од франшизните системи што доаѓаат во Македонија, тие веќе функционираат во светот, некаде, некои повеќе, некои помалце, во различити држави, во различити континенти, значи дека веќе си го имаат и квалитетот на работењето, се покажале. И воедно, специфичноста на тие такви франшизни системи е нивната универзалност на понудата. Значи, они нудат услуги, сервиси, стока, што е во сушност за универзални потреби, бидејќи секој пазар си има свои карактеристики, дали културолошки, дали социолошки, така да тие брендови всушност се такви интернационализирани, затоа во суштина имаат успех во своето работење и ги препознаваат во различити територии, различити земји.